Ајде, добро утро, дечки. Брат ми е дојден, па ќе идеме у Боровец на зимување, со кутриња се разбира. Планов за првиот ден ни е да одиме таму да се сместиме у викендица и после тоа да видиме нешто за ски опрема, што како ќе правиме. Така да ви пуштам сега снимки од патот малце и се гледаме у Боровец. Тетин, дојде да те снимам, Тетин. Еве сме, луѓе, на граница и продолжуваме. Што е тоа? Не ти кажувам. Знам. Не ти кажувам. Така да ќе го запалам овој. Ај, good morning. Сега е негде ка 7 сабајле, ми се чини. Лажам, 8 и пол. Одиме да скијаме, јас, брат ми и жена му. И вчера се прибравме, пошто прошетавме малце у Боровец и се прибравме и правевме нешто скара, седевме тука у дневната, пошто викендицава е стварно многу голема. Ева, вајда, може ја видите. Многу голема и многу, многу е јак каминот што е внатре, баш онака филмски беше, многу интересно. И тоа, облечени сме за скијање, одиме, најдовме опрема по околу 12 лева дневно, што е 6 евра ми се чини, за 5 дена и најдовме да ни држи некој час, 2 сата, на нас тројца за 175 лева, што е супер, што испадна така. Така да од почеток сме на добар старт, па да видиме како ќе биде се ова скијање. Ви пуштам малце снимки од патот натака, чисто да видите какви се планините и колку е пријатно. Се гледаме таму. Чао! Беше работа, Ритц Карлтон беше вака. Одма стаза. Одма до стаза. Одма залевена, да. Е, сме ние на стаза. Стаза сме. Земавме тренер 1 сат, добро поминавме, ама па треба да си научиш све сам, џабе. Мислам, колку и да ти каже, тоа е само техника. Другото сам треба да си го истераш, така да. Ова, сега одмараме и кај 12 ќе земеме полудневна карта и после ќе се пуштаме. Малце се дрхтам цел, да ти кажам право, не е пријатно, ама ќе ми помине вајде. Ево братот. Ние сме на Сињаково, околу 1800 метри надморска висина. Ова е ден втори. Вчера учевме едно сат време да се скијаме, односно со учителот, и после тоа цепавме сами. Ја ти кажам, дури и претерав, се пуштив некои седум-осум пати и добар сум. Денеска учиме да вртиме паралелно. Земавме тридневни карти, така да ќе се скинеме од скијање. Иначе не ми се нешто уморени мускуливе, мада ќе видиме вечер, пошто обично после 2 дена ме стига воспалението. И така, ќе ме снима брат ми како скијам, иначе си поминувам топ. И тоа е тоа. Епа, брат ми ќе ме снима. Ајде, сега треба да се потепаш еднашка да ти се посмееме малце. Ги правиш слаломите. Абе, не се тие за тебе наместени, бе. Паралел. Оште не сме до паралел стигнали. Што направи, брат? Добар си. Абе, за како се заврте така да си? Добро е, не падна. Не падна, да. Не падна. Вака ми прави, вика. Како ти прави така, бе? Исправи се! Газот! Тежината десно! Е, добар си се. Махни на камера. Не можеш да гледаш лево десно? Махни, бе, брат. Брат, гледај малце напред, еј. Доле гледаш цело време. Не биди будала. Еј, планини веќе се направиле, веќе 10 сат. Абе, кај натака, бе? Абе, од таму идеш? Јак си? Аја, од ваму ќе си. Дека ќе се утепаш тука, затоа сакаш да го изгасиме? Добре, ова ќе биде за на видео. Зашто не? Ево, брат ми сече пица. Пошто he failed the first time. Ај, добар ден, луѓе. Ова е ден трети, како што скијаме. Овај, вчера така малце се осеќав како да ќе поднастинам. Вечерта, ма викам, ништо нема да биде и снег ќе има. Мајтере! И викам, ај, нема ништо, вајда да биде, да се заебе работа, и таму кај 4 сат станав. И кога подголтнав, мајсторе, ова грлово, цело фатено, нема везе, некако одспав до кај 7-8, станав, каснав некој мед, да си се шкуро мед, и некоја чајче си направив, така да добро е што искочивме и што го искористивме овој ден, пошто така кога си малце подболен, малку ти фали да останеш у кревет, тукичко малце ти фали. Така да, добро е што, да ви покажам, добро е што излеговме. Еве ги патеките. Јас си бркам на жичара. Многу јако што врне снег, жими се. И така, мускулите ми се тук и таму уморни. Ама ќе се издржи, не е ништо страшно. Дали ми треба, ми треба малце повеќе спиење, искрено, и малце поише одмор. Ама уште еден ден тука скијаме јако, така да ќе издржиме. Вчера си нарачавме нешто пици, тоа беше интересно, па купи Димитар, братот на Бојана, купи компири, па тие ги завиткавме во фолии и ги ставивме во, како се вика, у каминот, така да и тие беа топ. У секој случај, многу убаво си поминувам, ова е за мене едно скроз, скроз ново искуство. Што знам од ова, можам да извлечам дека стварно треба за некои нови искуства што никогаш не сме ги пробале, стварно треба да ги даваме таму парите. Затоа што све друго е пролазно. Стварно искуството ќе ти остане, као се што ќе, се е пролазно, ама искуството некако ќе го памтиш и има у него нешто, има некоја емоција, доживљај има. Така да, скијаме денеска и волим вас пуно. Чао, чао! Колку е јако, маестри. Ај, добар ден. Ова е четврт ден на скијање. Ова ќе биде последниот ден како што ќе скијаме, бидејќи сме многу утепани и многу болни. Така да денеска планираме да се раздвижиме малце на овие полесниве стази што се и после тоа ќе одиме на Јастревец, што е многу високо. Земав кацига чисто за да не загинам. И тоа е тоа. Доста сме болни, ама го гураме овој последен ден. I love you all. Missing someone. Love with all your Малку ми падна. Missing someone. Love with, love with how much you miss her. And you miss her. And you miss her. And you miss her. And you did it right from the start. Ќе се сликаме, тети, дојди ваму, застани кај мене. Стани, стани. Страв ти, а? Само еднаш. А после те пазиме да не отидеме надоле на Швеа. И во ова побезбедно се осеќам, на пример, онде кај што ми висеа скиите, готово. Треба изгледа поише да вежбам страшни работи што ми се и Пази. Ќе ти помине. Не знам. На еден, овде на еден, ако му било пишано, сите ќе отиме, така. Да. Се снимаш? Коли возат! Коли возат? Иде. Па ние можевме со кола да дојдеме. Што мислиш, ќе скршам стаклото и да си паднам? Зашто бе? А? Да си паднеш. Па да те фрлам јас без да го скршиме стаклото. Така да Жичарава прди. Не прди, бе. Ти на оваа жичара многу е мала и ти многу викаш. И мене главата ми. Не, Немој, пишува овде, не смееш, тата. Не прочиташ што пишува дека не смееш да Види го, скокаш. бе. Што пишува? Да не смееш да скокаш, зашто ќе паднеш. Бил ми е животот, види го. Што? Не сакам да идеме повисоко. Скршам стаклото и да ти го фрлам. Зашто бе сакаш да кршиш само нешто, тетин? Е, има 15, ама глеј уште. До 15 сме, а до колку треба да оди? Не знам. Јас се држам дека тоа попаднеме ќе ме спаси. Е, еве ги Бугариве го поправиле ова со Е, да, ваква тука е. стегач пластичен. Кафичите. Треба да падам! Ја пукна главата, овде ка пишува да не скокаш, гледаш? Ма гледај! Ќе Е, шо да паднеме гледам? ако скокаш. Ева! Па тој од преска вика да паднеме. 19. Па држи ме за раце, цело време, добро? Еве сме ние горе на Јастребец. Малку поише бевме уморни и не се качивме овде со ски за да се спуштиме со нив, малце ни фуфкаше, пошто не сме уште толку искусни, мада како што ги гледаме овие ски тракиве, пистиве, не е битно, не се толку стрмни, така да можевме да дојдеме. Мавнавме горе една супа. Еве сме со братот. Ама многу е убаво. Му викам дека е како у Аспен, Марун Бел со Дали Експрес. Ај, добро утро, дечки. Јас да ви се јавам. Завршуваме, ова е последниот ден како што сме тука. Денес одлучивме да не скијаме, бидејќи бевме стварно многу уморни. Многу добро искуство, многу ми се свиѓа што го пробав и ова скијање и ова чудо. И фала му на Бога што ми го приушти ова. И што ќе доручкуваме, поседуваме тука у викендица во уште некои, бајда, 2-3 сата, ќе се спремиме и ќе одиме на кај Софија. Веројатно во некој мол ќе одиме таму, ќе потрошиме време. И после тоа ќе ги оставам јас брат ми и Бојана и они ќе си тераат на кај аеродром, а јас шибам на кај Скопје. Фала ви што ме гледавте и се гледаме во некое друго видео. Заврна снегче. Fucking beautiful.